Сега, поготово во оваа ситуација, кога останува аболирано, односно неказнето однесувањето на оние кои што го правеле тоа, што беше обелоденето преку укажувачите Ѓорѓи Лазаревски и Звонко Костовски, треба уште повеќе државата да преземе мерки за ефективно да ги обезбеди, да ги заштити овие луѓе, затоа што немаше да имаме денеска ни ваков систем, поинаков очекуваме да биде, ни институции кои што треба да бидат поинакви, доколку сѐ уште останеше исто. Значи, да повикаме исто така да бидат преземени мерки официјално од надлежни институции. Ние сме овде да пружиме поддршка и помош колку што може, но законот предвидува институционална заштита за безбедноста на укажувачите. И тука имаме веќе сериозна и правна, и животна, и лична ситуација со која што треба да се позанимаваат повеќе институции.